Как има интересна борба Рамазанов от Бугария со представникот на, на Романија. Тоа е Максим Василиогло. Да. И тоа е категорија до 74 килограми. Во предходните борби прикажа квалификација, прикажа одлични борби, поготово Рамазанов и од последното европско првенство ми се чини и да, е тоа исто од да потенцирам има 28 значи, од руската години. Од руската боречка школа од Дагестан. Значи е настапало за Бугарија, оно што го говоревме да, за што се случува во земјите да. И во обкружувањето. Еве веќе 1-0 води. Има второ место во категоријата 70 килограми на европското во Хрватска, тоа да. Го напоменавме што значи дека извонреден борач. Да, само овде настапува во една категорија повеќе. Така. Бидејќи со овие турнири, да не се... Значи, обично... 74 кг. Да, да. Веќе 2-0 е. Мислам дека ќе атакува да оди на, на, на поголема победа, дури со... Романецот Максим Василиогло има 28 години. На европското... Првенство во Хрватска беше седми во категоријата 79 килограми. Значи, и тој е квалитетен борач. Да, значи, според оно што го видовме, скоро сите настапували на последното европско првенство. Да, и затоа велиме дека ова 47 издание на македонскиот бисер е исклучително квалитетно со европски шмек да. Под европското првенство. Оно што го наметнува како стил на боре Рамазанов, гледате, атакува на, на, и притиска на, на вратот. Тука го, го руши противникот. И веќе е 4-0. Инако ние имавме Рамазанов, наш борач, кој достапуваше за, за Македонија на Олимпијските игри во, во Пекинг. Јас го водев тамо, тој го освои седмото место. Повешна, во категорија до 57 килограми. И романската, и бугарската школа на борење се извонредни и се навистина интересни за следење. Оттаму и оваа борба предизвикува и привлекува особено внимание денес. Да, меѓу тоа пасивниот начин на борби, гледате, тој со еден чекор е назад романецот, не му дава простор да, да влезе во борба и тука... Се Романецот направи акција, има шанси да направи. Тука е многу специфично, може би и да се одбрани Рамазанов, два повена веќе. Влезе. 5-2 за бугаринот Рамазан Рамазанов. Јас пак би забележил една, една работа на реакцијата на Рамазанов во однос на, на барењето да биде оценета техниката негова со поени и со јавна опомена. И често пати предизвикува емоции за време на, на надпреворот. И тука треба да се изолира спортистите, треба да внима, треба да се концентрира. И секој не, не би требало да го дестабилизира било која одлука на, на судијата. Рековме сега, веќе се многу повнимателни, имаме кон, можност за контрола, реакција на, на, на оценката и така да може да се коригира. Тоа не, бар, не треба да се создава нервоза. Најверојатно ќе оди за следната рунда, нема да има можност сега да ја заврши, уште 5 секунди остануваат. 9-2 да, за бугарскиот борач кој демонстрира сериозна доминација. Сигурно оди, едноставно не се гледа дека не се плаши, меѓутоа јас мислам дека вака не би не би настапало доколку од другата страна има некој борач кој е малце можеби поквалитетен. Тука го прави тоа затоа што може би е свесен дека ќе победи и дека очекува победа. Да, Рамазан Рамазанов покрив второто место на сениорското европско во Хрватска, на последното светско во Србија,
беше седми во категоријата 70 килограми. Има едно трето место на Европските првенства во Унгарија 2022 година. И тоа се сериозни резултати во борењето и говорат за еден ас актуелен на борењето во моментов присутен овде на нашиот македонски бисер. Не случајно и е повикан да настапува за бугарската репрезентација. Значи, тие сигурно имат квалитетен бореч, меѓутоа во ова категорија. Значи, се работи за нешто квалитетно. Феноменот да ќе стане многу интересен и таму има и чеченската област и е нешто што го негуваат овој спорт, мора да признаеме. Го работат. Значи често пати вика што се случува, зошто такви резултати таму, дали се раѓаат такви или не знам. Не, работат. основата е да се работат. Што често пати не сакаме да го прифатиме или да го разбереме. И кој ќе го разбере ќе успее. Дека единствена работа и кај нас се раѓале шампиони. Значи па држава колку што сме. Меѓу тоа сме дали резултат. Еве се многу интересна контра акција на романецот. Мислам дека тука може би ќе поентира сега, најдуше. Е, ова е вкрстување на нозите, многу интересна техника. Два поени. Значи, два поени, 9-4. И, мислам, за романецот. Рамазанов тргна во една не тактичка борба. Да беше малку повнимателен, да не трчаше по него, може би и многу повеќе ќе освоеше. Супериорен е, се гледа, меѓутоа се работи... И се чувствува таа комоција во однос на супериорност, не сака да ризикува многу, и се чувствува сигурен дека победата е известна. Сега нешто слично што не му го направи, и сега односија, пробува Ауфрајзер, меѓутоа сега се испотини веќе, малку потешко ќе успеа да направи таа техника. 11-4 му недостасуваат уште 3 поени на... Да, за прекин на борбата. Да, за убедлива победа на... А има 90 секунди до крајот. Има доволно време. Има многу време. Поен. Е, сега му недостасува уште... Еден влез, условно викаме ние за нога, да го собори противникот и тука би завршил. И да дојде до тој 14 и поен за 14-4 и тие плюс 10 кои ги говоре. Да. Меѓу тоа имаме акција на романскиот борач. Малку тешка позиција, ако го држи за новата, мислам дека тешко ќе може да се извлече. Како да сакаше Романецо да добие малку на време тука на одмор. Лоша позиција за Рамазанов. Мислам дека тактички не се избори добро. Нови два поени за Романецот Васили Огло. Се работи изключително квалитетен борач Рамазанов, меѓутоа мислам дека тактички моја мислење се Васили Огло од Романија не се предава што е добро. Не, имаше неколку влезови одлично и направи контра. Намали на 12-6. Да. Но некако доминацијата на Рамазанов е известна во. Дори еве пак се наближува таа критична зона, може би ако однеси сега во Фрајзер да биде и технички туш, ми ги тоа не е, веќе крај. Сум свесен и едно така тука. Така. Победа со 14-6. Известно некако беше уште од самиот почеток, не дека сакаме да го отпишеме Максим Васили Оглон, кој прикажа навистина добар капацитет и сепак пред себе го имаше бугаринот кој е вице-шампион од последното европско првенство, што јасно говори дека Романецот имаше пред себе еден голем врвен.